однапред спремено сценарио да се изврши флагрантен притисок на судијата, флагрантен притисок на водењето на постапката, зачудувачки приговори, резултатот е повеќе кратно казнување. Колку и судија да е трпелив, не навлегувам во тоа кој судија бил, јас мислам дека поинакво постапување не постои, едноставно законот не предвидува, се толерира агресивно, без правна основа на било која од странките кон судот.